Набавката на оклопните возила Страјкер од Соединетите Американски Држави значително ќе ги подобри капацитетите на армијата на Македонија. Се зголемува мобилноста и оперативноста на армијата, што ја прави поконкурентна и подготвена за современи безбедносни предизвици. Она што го бара НАТО од нас е да вложуваме преку 20% во модернизација, ние го правиме тоа уште повеќе, преку 32% во нашиот буџет се директно за модернизација. Следат уште многу проекти, бидејќи во изминатиот период заедно со нашите пријатели од САД направивме повеќе договори влада со влада, дел помина, најголем дел помина во собранието. Очекуваме следниот период за дополнителни наоружувања, дополнителна опрема, беспилотни летала, опрема за специјалните единици и многу, многу проекти, што ќе има навистина што да се пофалиме во наредниот период. Исто така ги водиме сите оние процеси во министерството паралелно и сакам да знае целиот македонски народ, даваме сѐ од себе и ќе даваме да имаме модерна војска, да стигне многу опрема и ќе продолжиме и во иднина. Владата најави континуирани инвестиции во одбраната и модернизација на опремата, во согласност со НАТО стандардите. Ова за нас многу значи, ја подобрува оперативноста практично, ја зголемува мобилноста на самата армија и на тој начин стануваме поконкурентни споредено со другите армии. Ние како влада ќе продолжиме и во иднина да инвестираме во нашата македонска армија. Цениме дека тоа е многу значајно. Сакаме да имаме целосно нова, современа опрема, се разбира, во рамките на можностите на буџетот.